почина Билур Калкаван. 59 годишната Билур Калкаван, која известно време се бореше со здравствени проблеми, почина во болницата каде што беше лекувана. Горчлива вест стигна за Билур Калкаван, која се бореше со ракот. Билур Калкаван, која се лекуваше во болницата, во својата последна порака рече: «За оние кои се прашуваат за мојата здравствена состојба, многу сум добра, секој ден се подобрува. Резултатите се исто така многу добри, нема потреба од загриженост, се опоравувам. Дури и влакна повторно ми излегуваат на главата, иако самата избричив главата затоа што не изгледаше добро. Го надминувам овој проблем, не грижете се. Ве сакам многу, продолжувам да ги примам вашите прекрасни енергии. Ви благодарам». Билур Калкаван почина утрово во болницата каде и беше лекувана.